Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата 24 за животот, на почетокот од ова... Па не, не сме на почетокот, на средината од оваа работна седмица, толку е веќе се изгубив после. Најте кога ќе ви почне годината, ќе помине еден месец и веќе во вториот си легнувате на брашното, што се вели. А е, сега кога сме кај тоа, ние малку имаме проблем веројатно со младите кадри во Република Македонија, особено оние високообразованите млади кадри кои не си легнуваат на брашното овде во државава, туку тоа го прават надвор од неа. Изминативе денови во емисијава разговараме за доста сериозни теми, кои треба и да се разгледуваат и за кои треба да се направат, ако ништо друго, барем реформни политики по однос на тоа, особено за денешната, како да успееме на некаков начин да не само да ги натераме, туку и да ги привлечеме младите да не размислуваат додат надвор, туку да останат тука во Република Македонија. Токму по однос на сите тие актуелни предизвици при процесот на оцелување на младите, особено високообразовани млади луѓе од Република Македонија, ќе разговараме во денешната емисија, која што впрочем е и тема на утрешна дебата, која што ќе се одржи во Македонската академија на науките и уметностите во со почеток во 9 часот и 30 минути и каде ќе имате во големиот амфитеатар, каде ќе видиме во текот на разговорот дали ќе биде отворена за јавноста, во секој случај и да не е, медиумите ќе ја пренесат дебатата за однос на тоа што Центарот за европски иницијативи впрочем има направено, за да видиме и кои луѓе ќе зборуваат по однос на оваа тема. Председателот на ова Сдружение за граѓански и младински политики, Христијан Конески, со нас во студиото. Христијан, добар ден. Добар ден, Огнен. Како си? Супер. Фала ти за поканата. Нема за што. Ти благодарам за информацијата, за да може да го остварима ова гостување. Председател, дали може на ти да ти се обреќам? Секако дека може. Да, ти благодарам. Јас би ти се обреќам. Нема проблем. За мене не е проблем. Јас морам да се ги прашам гостите. Христијан, ајде да почнеме од почеток. Може ли да ги запознаеме гледачите со тоа што е Центар за европски иницијативи Скопје, па потоа ќе разговараме детално околу самата тематика? Практично нашата мисија е промоција на европските вредности пред се, преку поттикнување на граѓаните со особен фокус на младите да придонесат кон напредување на човековите права, граѓанското општество и тука би го спомнал и владењето на правото. Ние за нас велиме дека сме млада и амбициозна невладина. Амбициозна бидејќи сакаме да направиме една вистинска промена, додека млада, предпоставувам зашто сме млади, иако тоа понекоја знае да биде релативно. Може да ви представува проблем некогаш дека не ве сваќаат сериозно или... Па, до сега не сме имале проблем, се надевам дека и во иднина нема да имаме проблем. Може би затоа што темите кои ги одработувате ви се многу сериозни. Да, оваа тема е предизвико особен интерес. Започнавме младите да ги имаме како стратешка цел уште при самото основање. Кога сме веќе кај основањето, ние сме основани минатата година. Значи сме многу млада организација. Значи стварно сте млади. Да. Па Ирлија, нека вие. Благодарам. Многу млада организација која во фокусот ги има младите, бидејќи искрено веруваме, и јас лично верувам како представник на оваа организација, дека младите се она енергија која го движи обшеството, тие луѓе кои имаат страст да ги променат работите. Така. Тоа е дефинитивно прашање кое што треба да се разгледува и да се зборува веројатно многу почесто по медиумите, за да може да се веројатно да се добие еден сериозен впечаток кон младите, бидејќи мислењето е барем по она што јас и го слушам и го гледам по гледачите и по луѓето и мешањето со луѓе, секогаш се разгледува на тоа дека ги гледате младите или како оние кои си одат од државата, или тие кои остануваат, а не прават ништо со себе си и со животот. Мислиш ли дека така вистина постои? Лично тебе те прашувам, значи, како млад човек, дека така вистина постои една поделба, дека остануваат само оние пасивните во Република Македонија и оние малку поумешните излегле надвор? Па јас би кажал дека е факт дека младите се иселуваат. Факт е дека младите по потрага за подобри можности, потрага за вработување, се иселуваат во високо развиените земји како САД, Западна Европа и така натаму. И исто е факт дека ние ги губиме младите. Така да, може би остануваат, како што и ти сам кажа, оние поумешните, кои можат да се снајдат во ваквото општество, но искрено сметаме дека сите млади имаат можности тука и затоа, впрочем, ја правиме оваа дебата,
да ги представиме можностите, како и да пронајдеме иновативни политики со кои младите навистина би можеле да останат тука и да придонесат конечно за нашето општество. Настрана од ова дебата која што ја организирате утре, ќе и се посветиме неизе во вториот дел повеќе, како Центар за Европски иницијативи, зашто се зафаќате во вашиот фокус? Младите секако би се главни во фокусот, верувам, но што се би сакале да работите, а може би се уште не го работите или да се посветите како тематика? Како што кажав, ние сме премногу млади. Но интереси секако имате. Да, имаме интереси. Во нашата програма ги ставивме младите како примат. Како што кажав, промоцијата на демократијата, човековите права и така натаму, тоа се исто фокус на нашето работење. Или, ајде да кажам, по-генерално, промоција на европските вредности. Промоција на европските вредности, тука спаѓа и Европскиот суд за човекови права, човековите права, но моментално, бидејќи и сепак извршната канцеларија во моментов ја сочинуваат само основачите, ние немаме и капацитет да се занимаваме со други прашања, освен ова на кое сега сме фокусирани, а тоа се младите. Па тоа е и добро до некаде, реално, да се зафатите за еден аспект кој што ќе си го истражите во детали и ќе бидете специализирани баш конкретно за тоа. При основањето на Центарот за Европски иницијативи, или скратено ЦЕИ, почнавте ли со вербата и дали ви се одржува таа верба дека реално може да придонесете во промените или во подобрување на она за што се залагате? Тоа беше и причината да започнеме со основањето на еден ваков центар или една ваква невладина организација, да ги промениме работите. Јас лично верувам дека промените доаѓаат од граѓаните. А ваквата организација е добар представник на граѓанскиот сектор. Промените го крстивме Центар за Европски иницијативи, зашто сакаме да иницираме промена. И еве со оваа дебата, со утрешната дебата, јас се надевам дека навистина ќе иницираме една дискусија, една подлабока дебата за состојбите, актуелните состојби во Македонија кои ги тангираат младите. Ке завршите само со дебатата или потоа ќе има нешто што ќе следува по дебатата? Дебатата е прва фаза. Добре. на да, ова тоа ме интересира како ви е фазата на темата. Од дебатата би се извлекле едни заклучоци и препораки со кои потоа би продолжиле со истражување. Истражувањето сега не би прејудицирал, бидејќи тоа е во многу рана фаза и иницијална фаза. Вие знаете дека за тоа требаат и средства, и луѓе, и така натаму, и време. Но затоа би ви кажал, би ви открил дека истражувањето не би се фокусирало врз одредена општина, туку би ја офаќало целата Република Македонија, целата Македонија. Амбициозно. Да, вистина, добро е што ви велат дека сте амбициозни. Особено универзитетските центри, каде што се фокусирани нормално најголемиот број на студенти, и би ги офатиле различните географски подрачја. Да видиме дали по географски подрачја постојат различности. Јас верувам дека постојат, но тоа ќе го утврдиме понатаму со истражувањата. Одлично. Во овој дел на емисијата ќе направиме една пауза за реклами, па ќе се вратиме назад во студиото. Следи ги авантурите на Битолското чупе. Собирај сликички, пополни го албумот, учи и забавувај се. Со секое купено млеко добивате 10 сликички. Собирајте ги сликичките со клучеви, испратете ги и очекувајте вредни награди. Главна награда – посета на Зоолошката градина во Берлин за целото семејство. 15 PlayStation-и и 50 ваучери во вредност од 3000 денари. B-Milk. Твоето грло е твоја моќ и кога те боли, земи Септолете Тотал, целосен третман за болки во грлото. Септолете Тотал, твоето грло е твоја моќ. Главоболка, затнат нос, кашлица, болки во мускулите, покачена телесна температура. Совладајте ги настинката и грипот со Кафетин Колд. Кафетин Колд содржи витамин С. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите действа на лекот, консултирайте се со вашиот лекар или со фармацевт.
Во денешното издание на 24 за животот, заедно со Христијан Коневски, председателот на Центарот за европски иницијативи Скопје, разговараме токму за она што како тема и ние на емисијата, но ќе биде и на дебатата која утре се одржува во Македонската академија на науките и уметностите во големиот амфитеатар со почеток во 9 часот и 30 минути. Станува збор за темата која вели актуелните предизвици при процесот на иселување на млади високообразовани луѓе од Република Македонија. Христијан, во организацијата, во дебатата, прво дали е отворена за јавност дебатата, ме интересира, или ќе оставите медиумите тоа да си го направиме ние? Да, дебатата е отворена за сите заинтересирани, добро, особено младите, но и оние кои ги интересираат прашањата, да, или кои истражуваат, нормално. Така да, јас би ги поканил сите утре во 10 часот, да дојат на дебатата и да... А в 9.30 ви е дадено за академско доцнење? Тоа е точно, да, тоа е точно. Секоја се дава некој период да задоцне. Држи се до 9.30. И јас така на гостите им правам. Ги канам пола сат порано, за да може да дојдат на време. Да, да, тоа е добра тактика. Двочасовна би била, добра, дебатата. Нема да одземе многу време. Така. И за тоа би ги слушнале актуелните предизвици и би изрекле заклучоци. Кој се ќе се обрати на дебатата или кој практично ќе го води процесот на дебатирање? На дебатата ќе се обратат луѓе од академската фела, професор Аница Драговиќ, од филозофскиот факултет, продекан на филозофскиот факултет, која е исто експерт за статистика и демографија. Супер. Тоа што не интересира. Одлично. Исто така свој излагање би имал и Владко Поповски, директорот на Агенцијата за вработување на Република Македонија, како една од институциите во Македонија која ги имплементира политиките, добро, за млади. Исто така би се обратила, тоа е многу интересен момент според мене, исто така би се обратил психолог, добро, што е една новина. Да, тоа е интересно од тој аспект да се погледа ситуацијата, не само од бизниси. Ете, баш така. Бидејќи психологот би анализирал таа емотивна или емоционална перспектива на заминувањето на младите, што до сега мислам дека никаде не е анализирана. И баш мене лично ме интересира да чујам што психологот ќе каже на таа тема иселување на млади. И очекуваме исто уште еден представник од бизнис секторот, од компанија што сега во моментов нема да ја кажам, но утре предпоставувам, ако дојдете, ќе имате прилика да видите. Супер. Да, ние ќе бидеме таму за оние кои што не можат да присуствуваат или не се од Скопје, да може да си ја добијат информацијата што се кажало. Морам да признам дека имате одличен старт на организацијата со оглед на тоа дека сте добиле простори во МАНУ и дека имате и доста звучни имиња кои што се стручни во својот аспект, така што честитки за тоа. Благодарам. Кажи ми, се поврзувате ли можеби или планирате да се поврзете со некои организации кои што не се во рамките на Република Македонија, туку се надвор, во беве конкретно прво за европските, кои би работеле на истата тематика или искуства да се споделат некако? Да, јас би почнал од Република Македонија. Ми почнала од Република Македонија, зашто Центарот за европски иницијативи има идеја да иницира една граѓанска коалиција на организации кои ќе се занимаваат со овие прашања. Што тоа значи? Тоа значи поголема ангажираност околу овие прашања, но за тоа треба време, за тоа треба да се подигне свеста и ние за таа цел ќе продолжиме да работиме. Што се однесува на Европа, секако дека сме отворени да се вмрежиме со други организации од Европа кои работат на истата тема. А кога веќе ја споменавте Европа и Европската Унија, јас би кажал дека во Европската Унија има многу земји кои го имаат регулирано статусот на млади преку закони за млади. Така што младите се ставени веќе како една посебна обшествена категорија. Бидејќи знаете, младите допираат во многу теми. Во социјални прашања, културолошки прашања, економски прашања и така натаму. Така што европските земји го имаат така регулирано статусот на младите, додека во Македонија е регулиран хоризонтално, во повеќе закони се. И што не е така лошо, бидејќи имаме и такви примери. Исто би кажал дека сум оптимист за подобрување на статусот на младите. Добро. Барем во рамки на нашава земја.
бидејќи во последните години видов некои позитивни промени, така да се надевам дека ќе се продолжи со таа тенденција. Се извинувам. Бидејќи сте одбрале и од агенција за вработување, што го опфаќа да речеме со заедно со бизнис секторот, економскиот аспект, сте одбрале и од философскиот факултет за демографските промени и движењата, а сте одбрале и клинички психолог. Сметаш ли дека малку покомплексна ни е ситуацијата по однос на иселувањето на младите? Дали може би затоа толку многу аспекти опфативте? Да, ситуацијата е дефинитивно многу комплексна. Ние ја немаме анализирано до тој степен да кажеме колку е комплексна ситуацијата. Затоа почнуваме со... Не, затоа те прашувам според тебе, бидејќи си млад човек, се движиш низ... Да, е комплексна ситуацијата, секако. Јас го спомнав и претходно иселувањето. Еве, ќе ти кажам и лично имав прилика да видам во една агенција за вработување пред неколку дена. Млади чека на ред да дојдат да ги поднесат своите апликации во самава агенција. Па замисли 5% тие млади да останат во странство. Да. Тоа значи масовно иселување. Така да, ситуацијата е повеќе од комплексна, затоа овој проблем ќе го разгледуваме од повеќе аспекти. Еве, затоа имаме психолог, имаме представник на академската фела, човек од државните институции, што е многу добро исто така. Така да... Так. Би ги анализирале сите аспекти. Одлично, да, па и треба да се разгледаат. Значи, на почетокот, како што разговаравме, најмногу ќе се фокусирате сега на овој период. Јас би ви препорачал и да си се специализирате, може би во однос на тоа. Зошто сте Центар за европски иницијативи? Центар за европски иницијативи, бидејќи европската перспектива ни е многу важна, како што и важна и за Република Македонија. Затоа ве прашувам. Да, иницијативи, веќе мислам дека ти кажав и на почетокот. Добро, тоа не европски делот ме интересира. За делот европски, европската перспектива е многу важна за Република Македонија. Ние во нашата анализа би ги анализирали и решенијата во законодавствата на Европската Унија. Законодавства кои ги тангираат младите. Зборот европски асоцира на нашата мисија, промоција на европските вредности кои мислиме дека се правилни и вредности кои треба да се преточат во нашето општество. Кога веќе зборуваме околу иселувањето, дали можеби понатаму во истражувањето планирате и да се држите до каква таква статистика која што теја имаме, теја немаме во државата? Најмногу конкретно ми доаѓа на статистиката сега од Државната изборна комисија за 78.000 одселени луѓе, генерално земено од Република Македонија. Од нив може да се повеќето млади, а може и да се повеќето возрасни. Баш и не може да се заклучи, бидејќи немаме демографски. Што значи тоа 78.000 луѓе? Земајки ги статистиките и на Светска банка и на Организацијата за економски развој и процеси, дали ќе се раководите и со таквите статистики или повеќе ќе го гледате аспектот зошто се иселуваат, а не колку се иселуваат? Факт е дека статистики недостасуваат. Тоа да. Тоа е факт, но секако ние немаме капацитет да правиме статистики, како што има капацитет ДЗР, Државниот завод за статистика ДЗС. Така да мораме ние да ги земеме во предвид и тие статистики при нашето истражување. Да, па затоа ве прашав дали ќе ги земате статистики. Ние мораме да ги земеме тие статистики, а за Светска банка конкретно слушнав дека практично статистиките биле правени врз други параметри и така натаму, тоа е друга тема за дискусија. Так. Но сепак би ги најпрво би ја провериле релевантноста на статистиките, а потоа би ги зеле во работа. Да, добро, за странските организации да речеме кои што прават статистика за одселување, да треба да се разгледаат од неколку аспекти. Да. Но Државната изборна комисија веќе е друга приказна веројатно овде, бидејќи си е тука и тука на Бјутуба. Точно така, точно да, така. Да, инако ако се земат статистиките на Светската банка за 446.523 луѓе одселени, тоа е веќе се сериозна бројка. Добро, Христијан, му останува на крајот од емисијата да доколку имаш нешто да споделиш дополнително, слободно тоа направи го.
Јас би ти честитал пред се, тебе, бидејќи ја следам емисијата и гледам колку актуелни теми обработуваш и колку ги имаш младите во фокусот. Гледам дека носиш млади од различни профили, млади студенти и така натаму. Баш ми е драго што ете некоја емисија споделува толку за младите и ги прикажува младите во такво светло. Не сум навикнат така да слушам, дури се така и се подзацрвенев. Добро, ти благодарам. Ете, уште еднаш би искористил приликата да ги поканам сите заинтересирани да дојдат на дебатата и да ги едноставно да ни помогнат да ја направиме дебатата што поуспешна, да ги споделат нивните мислења и да извлечеме заедно заклучоци и препораки. Ти благодарам, Христијан, за издвоеното време, за тоа што дојде да ни раскажеш околу се она што ќе се случува утре и ви посакувам многу успех прво во центарот, а второ и со дебатата утре. Благодарам. И кога ќе завршите некаде таму при завршна фаза со истражувањето година, две, три, кога и да е, ако постоиме се уште, ако постоиме, не планираме поинаку, да ни се јавиш да споделите. Во меѓувреме, ако има нешто ново, тука сме. Јас би бил среќен да споделам и следен пат. Се разбира. Почитувани гледачи, Христијан Конески од Центарот за европски иницијативи Скопје, со кој што разговаравме токму за она што ќе се случува во текот на утрешниот ден, четврток, 4 февруари, со почеток во 9 часот и 30 минути во Македонската академија на науките и уметностите во големиот амфитеатар, каде што ќе имате можност од економски, од демографски и од психолошки аспект да слушнете мислења на експерти и стручни лица конкретно за актуелните процеси при актуелните предизвици при процесот на иселување на високообразовани млади луѓе од Република Македонија. Ви благодарам за вниманието со кое што не проследивте во текот на ова издание денешно, и се гледаме за час и половина. Пријатно.